Се чувствувате ли удобно? Дали вашиот тросет е премногу тврд? Дали со кебе ги криете оштетувањата на двоседот или троседот? Продолжете го животниот век на вашиот тросет или двосет. Ние ви представуваме брзо решение за преобразба. Наддушек Релекс Софа од Дормео. Сега, уживајте во вашата дневна соба со иста удобност како во вашата спална соба. Бидете меѓу првите кои ќе почувствуваат како еден идеален наддушек може да го трансформира вашиот кауч во нов. Наддушекот Релекс Софа одговара за секој двосет или тросет, за стари или нови. Единствен на пазарот, само од Дормео. Заштедете 1500 денари со купување на ова одлично решение. Останете со нас и открите како можете да заштедите со Клуб 5. Ке почувствувате неверојатна удобност додека седите или лежите на наддушекот Релекс Софа од Дормео, благодарение на технологијата на Memory Pena, препознатлива за добар одмор. Дормео е најпознат по употребата на Memory Pena во душеците, која дава дополнителна удобност и поддршка. Ова е практично и модерно решение за најважниот дел од мебелот во вашата дневна соба. Мека површина на која секој сака да седи или лежи. И заборавете на грижата за флеки и дамки. Секој релекс наддушек го добивате со навлака. Само отворете го патентот и изперете ја на влаката. Новиот и уникатен релекс софа надушек од Дормео е достапен во три бои. Беж, сива и црвена. За секоја дневна соба, дополнително, одберете помеѓу двете различни димензии, прилагодени за двосет или тросет. И не заборавајте, добивате и две практични перници кои се вадат, за поголема удобност и како декорација. Дали и на вашата фотеља е потребна преобразба? Наддушекот Релекс е достапен и за фотељ. Можете да ја обновите целата дневна соба, вашиот тросет, двосет и фотеља. Наддушекот Релекс Софа е направен од 3 см мемори пена. Овој материјал е развиен од НАСА за да се обезбеди удобност за астронаутите во вселенските мисии. Таа се адаптира на формата на вашето тело, елиминирајќи ги нерамнините и намалувајќи го притисокот и вкочанетоста. Се приспособува на вашето тело кога лежите и повторно се враќа во првобитната форма кога ќе станете. Навлаката на наддушекот Релекс Софа е изработена од меки микрофибер влакна кои се многу пријатни за кожата. Долната страна со нелизгачко дно овозможува наддушекот да не се лизга без разлика дали го поставувате на троседи од кожа, штоф, природни или синтетички материјали. Дормео наддушекот Релекс Софа е единственото нешто кое ви е потребно за одличен попладневен одмор во вашата дневна соба. Има и перничиња на двете страни од наддушекот. Тие се вадат, па можете да ги користите како поддршка за грбот или само како декорација. Практични и повеќе наменски. Дормео наддушекот Релекс Софа е неверојатно решение за вашиот кауч, со навлака која не задржува дамки. Не можете секогаш да ги одбегнете дамките, незгодите со храна или пак нередот кој го прават децата и домашните миленичиња. Наддушекот ви нуди 100% заштита од нечистотии на вашиот кауч, благодарение на навлаката која се вади. Само отворете го патентот, исперете ја на влаката и таа ќе биде како нова. На овој начин, вашиот кауч ќе биде постојано чист. Сега ќе можете да се одморите во вашата дневна соба, исто како што тоа би го направили на креветот од спалната соба. И многу повеќе, Релекс Софа Топерот од Дормео ви нуди брза преобразба на вашето омилено место за одмор. Дали перничињата на каучот се деформираат по долгогодишна употреба? Овој специјален наддушек, направен е од 3 см мемори пена, која ја прави секоја подлога удобна за вашето тело. Дали навлаката на вашиот кауч е уништена? А новата навлака направена по мерка ќе ве чини многу пари? Без грижи, има решение. Само наместете го новиот Дормео Релекс Софа Топер. Опуштете се додека ја гледате вашата омилена ТВ серија, додека читате книга. Сакате да се одморите попладне или пак да гледате спортски надпревар? Да уживате со семејството или да пиете кафе со соседите? Новиот и уникатен релекс софа надушек од Дормео е достапен во три бои. Беж, сива и црвена. За секоја дневна соба, дополнително, одберете помеѓу двете различни димензии, прилагодени за двосет или тросет. И не заборавајте, добивате и две практични перници кои се вадат, за поголема удобност и како декорација.
Јавете се и нарачајте го уникатното решение Дормео Релекс Софа Надушек за само 5990 денари. Нашите ценети Клуб 5 членови добиваат уште повеќе. Со Клуб 5 заштедувате дури 1500 денари и Релекс Софа Топерот може да биде ваш по клуб цена од 4490 денари. Ви не достига ли удобност додека се одмарате во фотелјата? Прашајте ги нашите оператори за Дормео Релекс Надушек за фотели. Тој одговара на сите видови на фотели, а ние ви нудиме и дополнителни навлаки во црвена, сива и беж боја. За сите димензии за вашите двоседи, троседи и фотели. Уживајте во удобноста која досега сте ја имале, само во спалната соба. Нарачајте го вашиот Релекс Софа Топеро Дормео по цена од 5990 денари. За сите стари и нови членови, овој надушек е достапен и по клуб цена од само 4490 денари. Направете брза преобразба на вашата софа, ексклузивно на пазарот, само од Дормео. Посетете ги нашите продавници, проверете на dormeo.com.mk или јавете се уште веднаш. Ве очекуваме!